Дали знаете од каде општината добива пари за да финансира изградба на локални улици, паркови, училишта? Општината има два главни извори на приходи: сопствени извори и трансфери од централниот буџет. Сопствени извори на средства вклучуваат локални даноци, такси и надоместоци. Да почнеме од почеток. Што се локални даноци? Локален данок е данок чија стапка ја утврдува општината според определен закон, а го плаќаат локалните физички и правни лица. Данокот на имот, на наследство и подарок, на промет на недвижности се најзначајни локални даноци. Средствата приберени по основ на локални даноци во општина Кочани се користат исклучиво во полза на граѓаните на општина Кочани и подобрување на условите за живеење во општина Кочани. Со тие приходи се финансираат капиталните проекти на општината, а тоа секако се изградбата на локалните патишта и улици, подобрување на водоводната и канализационата мрежа, изградба на детски и спортски игралишта, одржување на урбаната опрема, јавното осветлување, поддршка во социјалата со подобрување на условите во Старечкиот дом во Берово и многу други активности кои се предвидени во програмите за работа на општината. Даночната култура на граѓаните на општина Берово, како и на граѓаните низ државата кои имаат имоти на територијата на општина Берово, е на доста високо ниво, односно наплатата е доста висока. Сметам дека граѓаните се свесни дека даноците и таксите се многу важни за работењето на локалната самоуправа и секако ги чувствуваат бенефитите од наплатата на истите. Одговорноста, даночниот морал, даночната свест е она кај што треба да се обидеме да направиме исчекор и подобрување. Но тоа е можно само доколку се оствари двострана комуникација. Комуникација во која граѓаните ќе знаат дека данокот е нивни, општината е нивна, обврската е нивна, но и правото да учествуваат во донесувањето и креирањето на одлуки како ќе бидат трошени и потрошени нивните пари е повеќе од важно. Според анализата на Financethink, локалните даноци, особено данокот на имот, се значаен извор на сопствени приходи на општините. Во просек, 6% од вкупните приходи на општините се по основ на наплатен данок на имот.